Добар ден во уште едно издание на Ослободи го умот, емисија која што зборува за дезинформациите, пропагандата и хибридните закани. Денеска со новинарот и аналитичар Любомир Костовски и со мојот колега, исто така новинар Драган Мишев, ќе зборуваме на тема главни пропагандни наративи во контекст на изборите во Србија, меѓутоа и можности за такви наративи на во контекст на предстојните избори во Северна Македонија, закажани за наредната година во април и мај. За да не должиме многу и затоа што самата тема е доста обширна, има за што да се зборува, јас би започнала со вас, господине Костовски. Вие за Цивил Медија напишавте една обсежна анализа за српските избори, каде што ја разобличувате и оно што го нарекувате како операција Мала Преспа, како алатка и за изборен инжиниринг во Србија. Па ако може малку повеќе за тоа што го зборувате и во самата анализа и нели конекцијата која што ја направивте со операцијата Мала Преспа и српските избори. Па изедначувањето на нашите избори кои беа во минатата деценија би рекол, особено па и целата мината деценија, со оно што се случуваше деновија во Србија е многу очевидно. Тоа се однесува како на начинот на кој се накалемувани гласачки ливчиња по пат на гостувачки државјани, да ги наречам по наводници, така и со медиумите, за кои се сега исто така многу интересни, во контекст на тоа што постои силна монополизација на оние прајтајм медиуми во рачете на владеачката група, да речеме, или политичка партија што таму постои. Оно што се случуваше кај нас, знаеме сите, и Цивил многу добро го следеше сето тоа. Тоа беше со гостување на лица кои не се наши државјани, кои по никаков основ не можат да бидат гласачи тука, бидејќи немаат никаков постојан престој. Тие што нема постојан престој, одеднаш кога добиваа лични карти и може да одат да гласат на повеќе гласачки места, се работеше за еден вид на каравани кои почнува, да речеме, кога се однесува на гласачите од Мала Преспа, почнува од Ресен, па продолжува во Охрид, каде и во двата града се гласаше, па во општина Дебарца, па по патем и општина Кичево. Колку што јас се сеќам, единствено Тетово и Гостивар беа прескокнати, немаше толку многу време, за да може во Скопје да бидат искористени на оние места кои тогашната власт ги сметаше за слаби точки во однос на гласачките места. Тоа беше пред се Обштината Центар. Исто како што се случува сега со Белград, односно не само со Белград, веќе денес имаме и нови докази дека такви луѓе носени од Република Српска, дури и од западниот дел на Република Српска, да речеме како што е градот Дрвар, така, кои се прилично далечени. Но и од источниот дел, како што е градчето Рудо или Биелина, и исто имаме ние сега, се уште не е јасно дали тие гости од Босна гласале само во Белград, за кој што постојат светоштва, мислам, повеќе од очевидни светоштва. Тука и во попатни градови, како што се Шабац, например, каде по се изгледа, према проценките, и покрај нив Шабац изгледа дека е добитнички град за опозицијата, меѓутоа, они имаат веќе докази дека се работи за прилично импозантен број на луѓе што дошле и гласале од источна Босна и Херцеговина, барем кај нив. Истото се случува, нали, се разбира со Белград, бидејќи Белград беше веќе посочен како, да рече се, изгубен град со сите оние протести што се случуваа таму и кои не беа наивни, се разбира. Тие се главно насочувани, за разлика од Скопје, во периферните делови на Белград, како што се помали општини како Јајнци и така натаму, каде што веројатно се проценува дека нема да би паднат во очи, меѓутоа тие влегуваат во вкупниот збир, додека централните општини како што се Вождовац и така натаму, толку немало притисок. Меѓутоа издавањето на
лични карти е импозантно. Само за овој год се 40.000 лични карти издадени. Податоците што ги гледав јас низ архивата на Цивил покажува дека во Скопје се 2000 жители на Мала Преспа добивале лични карти како да се да живеат тука. И некој се работи за граѓани, со гласачи кои се сите концентрирани во на две адреси во Скопје, во централното подрачје. Ми ги знаеме дури тие згради се тука кај училиштето Песталоци се и припаѓаат на собственик кој чија сестра е позната партиска активиста на тогаш владеачката групација. И во Белград и во исто тие гласачи од Преспа се случуваат истите, да речем, помал, да не е тоа трагично, би било и комично, нали? Да се држат за рака, да одат се губат по улиците, не можат да се снајдат, некој од нив се прфат во голем град. Просто е тоа неверојатно идентично, а и очекувано. Ние како држава поминавме низ истиот тој процес и навистина е симптоматично што тие рефлексии се пренесуваат во Србија и во Белград. Колку, дали всушност опозицијата ќе успее да ги поништи изборите? Веќе тоа име целта, значи ги сакаат да ги поништат изборните резултати. Кои се вашите прогнози? Во тој контекст би ве прашала, во тој контекст би се надоврзала и како изборите во Србија ќе се одразат на регионот? Па, морам да речам дека прво меѓународната заедница за прв пат, иако се уште користи дипломатски речник, од својот извештај, сепак оди чекор понатаму и отворено говори дека се работи за огромни нерегуларности. Кој никој не може да замежи. Впрочем, и самиот факт дека ниту еден западен лидер не му честиташе победа на председателот на државата, иако тој сега се вади дека тие нема што него да му честитаат, затоа што не биле председателски избори на Рим, ги тоа немаше. Значи, не се признава за регуларни избори. И тоа е многу релевантно. Му признава, нали, само Путин и Ердоган. Орбан, да, точно, и овиот северен сосед Орбан. Кај нас имаше, мислам дека беа малце пожестоки тие реакции на меѓународната јавност, особено на амбасадорите што беа тука акредитирани, ја спомена холандската амбасадорка која тогаш е и во контекст на екипата на Цивил, одеше по тие избирачки место и баш ги се соочуваше со тие гласачи, ги прашуваше од каде се, шо се, во која улица ќе гласат, тие не знаја да кажат улицата, каде што се наоѓаат и така натаму, до седно. Меѓутоа, малко е тешко тоа да го прогнозирате. Постојат регуларни органи. Регуларните органи, се разбира прво, комисијата која е надлежна да ги спроведува изборите, изборната, која еве веќе и во второто ниво, се однесе како ништо да не се случило. Мислам, тоа е едноставно во ова ситуација, може би очекувано, иако си, сепак има, секогаш има некаква разлика. Така се однесуваше таа изборна комисија и во времето на Милошевич. Меѓутоа сега сите актери од тие красни 90-ти години велат Милошевич не се осудуваше да увезува гласачи. Он можеше да ги краде внатре гласовите. Меѓутоа сега имате вие ситуација, не само што имате и увезувани, меѓутоа имате гласачки личиња кои се сосема, кои се допечатувани и кои се разликуваат по бојата во однос на оние што се регуларни гласови. Така да имам милион докази. Гледате дека сепак системот во Белград е загрозен, со самото тоа што веќе сношти председателот Вучич говори за тоа дека за ова незадоволство стои една голема надворешна земја. Можеме да предпоставиме која е. Ја би рекол тука, али има една голема странска земја која е многу задоволна. Тоа е Русија. Од ова како се одвиваат работите. Прашањето е на легитимноста е многу тешко да се очекува, зошто заради тоа што во рамки на опозицијата сепак постоја различни
дури четири беа вкупно, значи владеачката, социалистичка партија и една беше центристичко лева, едната е десна, десна групација на партии, кој рече се сите излегува, рече се сите излегува од трката, бидејќи не го помира цензусот. Нивното незадоволство се уште не се артикулира, што е малку необично, бидејќи тие секаде за многу малце не влегуваат во кругот на оние што ќе поминат. Место нив влегува една јасна, отворена една провладина партија која се вика НИЕ, тоа е на еден професор кој вака служил обично за подсмев, а меѓутоа тој, да речеме, ги држи изборите во Белград во своји раце. Тој има 6 пратеници, или како ги викат, кај на се советници, кај не се пратеници, во градскиот парламент. И е многу необично што би можело да се случи. Јасно е дека, тоа може да се очекува, дека барем партиите, рековме од десницата, не го поминаат цензусот, со исклучок на ова ние. Ако пратениците од левоцентричката опозиција нема да одат на... Веќе ќе се постави регуларността на друг начин, ќе се воспостави. Таа мислам дека единствениот начин да се обескрабри власта да го протрка овој изборен циклус. Тоа ќе се случи веројатно и во парламентот. В парламентот знаеме таа левоцентричка освои 23,7 и еве утринава, го слушав еден наш колега од главниот уредник на магазинот, магазин се вика, неделникот магазин, кој подсети дека првата победа која им е освоено Вучич е со 23%. Ама победа. Значи, 23% било доволно да победите во едни нормални услови кога имате многу партии. Не е нормално да имате 50 или не знам 45%, тоа веќе не е нормално секако. И второ, тој тогаш исто се жалел многу дека бил покраден. Мислам, тоа можете да замислите каква е таа се. Само што не рекол дека тоа е Мајдан и дека тоа е, а зашто тој би бил Мајдан во тој случај, и дека за тоа стои некоја голема сила. На крајот, што он го доби изборите без оглед на се. Мислам дека тоа отприлика ќе оди во таа насока. Значи, можам да предвидам дека ќе има една малку подлогорочна криза, дека нема да функционираат клучните институции и парламентот, законодавната власт, а како ќе биде односот во регионот, секако ќе биде неповолен, затоа што пред се имаме ние јасни, очевидни докази за мешање на соседни народи кои се имаат своја држава и кои се дури некои од нив и функционери во таа држава. Ние видовме дека Додик беше првиот што му честиташе на председателот Вучич и стоеше ветав зад него, а лево од него, покрај премиерката, седеше председателот на парламентот на Црна Гора, Мандич, што е тотално невообичаено. Мислам, што е неговото место таму, он е председател на парламент, што бара тој таму, што била неговата улога за да седи на пресот, на главниот прес, освен да се добере до милоста на председателот Вучич. Прво, значи, барем тие релации за кратко време ќе изведат во јавност. Ќе изведат, не, во Црна Гора има сериозни реакции сега. Како спекулации и теории на заговор, барем во српските медиуми тоа нема да не достига. Меѓутоа, дека вие зборувавте за или предпоставките и прогнозите за она како тоа ќе влијае на регионот и неповолните околности, би сакала со Драган да продолжиме токму на таа тема, триумфот на Вучич, да речеме, го израдува Путин и Орбан Ердоган, и тоа е една познатата тројка и констелација за која што ние постојано се обидуваме да го намалиме нивното влијание во контекст на дезинформациите, пропагандата и хибридните закани. Во таа насока прашањето ми е кои се главните карактеристики токму на руската пропаганда и хибридните закани кај нас? Па кај нас секако не може да се одвоиме од соседи. Од регионот и пред се од најблиски соседи, конкретно од случувањата сега што беа во Белград и во цела Србија. Како што ги спомена и колегата Костовски, излегла на површина веднаш, значи веднаш на самото и претходно и на самото
прогласување на победата излегла на површина руските инсталации во и пропагандна војна, што ја водат константно во регионот, а особено во Србија. Значи, таму беа сите инсталации во околните земји што се продолжена на рака на Русија и кои се поддржувачи на режимот на Путин. Значи, Додик, Мандичеве во Црна Гора, таму веќе се разговараше веќе што им дојде на власт да се повлачат од НАТО. И тоа е еден систем на сврзани садови. И не зачудува воопшто ова што се случи во Србија, не знам и дали како и него предвидува. Ова што спомна за млаката реакција на странците се уште ги чекаат извештаите од наблюдувачите, меѓутоа тие веќе излегува со осуда, ги нотира точно сите неправилности што се случува. Меѓутоа недостасува та осуда и недостасува, зборам за странските фактори, недостасува посочување на директниот виновник кој што стои за целата операција, на дестабилизација на целиот регион. Како пример, еве за истото се случуваше и кај нас, едно од примерите на хибридните закани што доаѓа од разни страни, ама главниот иницијатор беше Русија, е последната дојава за бомба во Републичката изборна комисија во Србија, непосредно пред опозицијата да ги достави преговорите. Успеава некако да го стигне, меѓутоа тоа е еден од тие класичните што како на шапилограф се вртат. Значи, истото во Македонија, за среќа ние нели имавме, тоа беше еден таков хибриден напад, сајбрен напад на безбедноста на државата, на стабилноста, на општа загрозеност на животот на граѓаните на државата. И истото тоа се повторуваше во Србија. Таму и продолжи, значи имавме и пред непосредно пред изборите се интензивираше дојавата на бомби во разни институции во Србија да се поколебат и тие што сакаат, за да веруваат дека ете не можат они ако не без Вучич и слични работи, конкретно последната вака, па ќе кажам истото влијаеше кај со хибридните закани со кои влијаеа во Македонија. Исто и тоа самиот систем на носење гласачи од надвор. Значи, сето тоа е организирано со од еден центар или со помош на еден центар кој што знаеме каде се наоѓа, на Црвениот плоштад. Нема тука што да криеме единствено, јас очекувам дека, пошто едно од прашањата беше дали ќе успеат со Републичката изборна комисија им ги одбисите приговори како неосновани. Единствено со протести ако постигне нешто и со бојкот и блокада на институциите и на парламентот и на собранието во Белград. И единствено што сега за сега недостасува таму да биде комплетно пресликана ситуацијата која се случуваше во тој период во Македонија е Вучич да организира контрапротести. Се сеќаваме како тоа изгледаше на протестите на Шаренат, имаше контрапротести кај беа за власт. Несумнено голем дел од она што ние го нарекуваме руска пропаганда, тоа е токму од српските медиуми и од она што тие го пласираат, па тоа никако се пресликува во нашите медиуми. По многуте анализи, десетици анализи кои што за цивил медија и за цивил ги направи во изминатиот период за руската пропаганда во македонските медиуми. Кои се вашите главни наоѓи? Кои се твоите, мислам, токму тие што ги кажа. Откако да кажеме дали во Македонија беа забранети руските државни пропагандни канали, не се осети никаков, не се почувствува дека руската
Дека тие канали не се присутни. Не директно, меѓутоа се присутни преку преку српските медиуми. Значи македонските медиуми скоро овие што ги ќе ги ставиме во кошат на прокремљ, проруски, целосно значи ги преземаат вестите што се однесуваат на руската пропаганда од белградските Б92, Политика, кои се повикуваат токму на ТАС, на РТ1. И забележително е дека дури нема ни обработка на темите, се пласира директно. Како е објавено во српските медиуми, така се пласира директно кај нас. И по анализите и по дебанкирањето кои ќе ги направиме, кои ќе се види дека се дезинформации, дека се лажни вести или погрешно наведување во последно време, не се класични дезинформации кои предходно одаа со дипфейк видеа, со дипфейк аудио, сега и со, нели, со употреба на вештачката интелигенција, па се права секи како, не знам, Зеленски се другира, како, не знам. Типичен пример беше и хибридна закана, беше и пранкерите руски, кога се јавува на западни политичари, кои на премиерот тогашен Зоран Заев. Тоа беше исто руски хибриден напад. Сето тоа, како што напоменам, сето тоа кога се пласира и кога ќе се открие дека е невистина, нема ни извинување, нема ни како нема демонтирање, не се повлекува веста. Веста се стои така, но тоа има друга цел. Тоа е вториот дел од хибридните напади и руската пропаганда преку социјалните мрежи и преку ботови, корисни идиоти и разноразни љубеници во Путин. Тоа потоа се шири. Имаше случај каде што меѓу себе си реплицираат. Еден корисник вика, ова е веќе старо, помина, не е така. Одговорот беше, ако нека стои. Значи, тука се тоа е една машина која меле цело време и додека и ние секогаш се сме зажели еден чекор поназад. Значи, додека откако ќе видиме дека веќе има нешто такво изедено, додека го дебанкираме, тоа веќе отишло, се проширило, како канцер метастазирало и тука веќе борбата е многу, многу потешка. Се трудиме колку можеме да, но превентивно, освен со медиумска писменост и да се научат луѓето да препознаваат кои се важни вести, кои има неколку такви акции и проекти за да се образуваат од помлади па понатаму да знаат да препознаат. Токму така во и во таа насока. Токму тоа знаење за препознавање на дезинформациите и пропагандните наративи ќе биде уште многу повеќе потребно во пресред на изборите. Кампањите започнаа, партиските кампањи, политичките кампањи започнаа, меѓутоа не заостануваат ниту пропагандните наративи во пресред на изборите. Кои се вашите витувања, кои се вашите прогнози, господине Костовски, што можеме да почекуваме дополнително од пропагандните машинири во наредните месеци? Прво можеме да очекуваме нешто што сигурно и се случувало и ќе се случува, тоа е дека нема да имаме никаква институционална одбрана од тие наративи. Тоа е многу важно. Ние имаме еден тотално, јас ќе го речем безопасен навидум, меѓутоа тоа е сепак контрапродуктивен една институција како е своја агенцијата за аудиовизуелни медиуми. Дали се сеќавате дека тие некој му забраниле нешто? да емитуваме, дури имаше некакво као квази сообщение кога веќе државната политика рече не може Russia Today, претпоставувам дека има и Спутник. Меѓутоа Спутник е постојано присутен, тој има редакција во Белград. Оде се преземат сите, почнувајќи од Политика па до сите помали овај извори на информирање кои кај нас едноставно се пренесуваат. Мислам, Цивил имаше интересна анализа на Айденон, наречеме му, треба се кажат тие работи, затоа што се директно присутни. Ние имаме
присутност на интересите на Лукоил во Македонија преку нашата енергетска зависност, а Лукоил е, односно, нафтениот увозник, е газда на телевизијата Телма. Јас и веќе со години зборувам дека Телма е исто така заразена со таа руска пропаганда. Значи, плодно тло постои. Зборуваше сега Путин, нема повеќе од 10 дена, ми се чини, во својот говор за тоа, јак би го нарекал, до каде се простира Русија. Ние сме тука. Затоа што тој таму ги сами по себе ги смета сите словенски земји, особено оние каде што е респектиран рускиот јазик, руската култура. И знаете, мислам, тоа се виде уште првиот ден на војната. Истите тие кои ние ги знаеме, кои сметаме дека се русофили меѓу нашите колеги, те тврдеа дека војна нема да има. Мислам што беше толку очигледно. И замолчаја малце кратко време. Меѓутоа, се имаат присутност на сите медиуми. Имаат присутност и тоа го шират, се сеќавате, како тоа беше протест, зашто не се во театарот нема руски класици, не знам, нема руски балети и така натаму. Извинете, не е Македонија таа и нашите институции кои ги злоупотребуваат руските великани во културата. Напротив, еве сега и во својот говор, значи Путин ги злоупотребува. Како можете вие да се пишете? Од каде вие сега дека Толстој ја поддржува вашата политика во светот, вашата империјалистичка политика? Зашто зад не би стоил, не знам, и Тургенјев, и Достоевски, или не знам, или Чајковски? Смислите се тие. Меѓутоа, крајнеш не се прифаќа, него се прифаќа обратно. Да, ние ако ја осудиме инвазијата во Украина, ќе ги изгубиме тие, нема тие класици, културата, нашата, без малку, нашите културни столбови ќе ги изгубиме. Превртени се тие вредности. Превртено е тоа вредности и во историјата, и во поглед на се. Јас сама сам ќе подсетам на некои примери кои се многу драстични. Беше прикажувана на хумористична серија многу долго. Веднаш после нападот на Русија на Украина, во која Зеленски има една главна и комична улога. Да, да, нема ке речете ништо врска со војната, меѓутоа, пазете, човекот кој ја командува фронтот, кој постигнуваше страшни успеси во почетокот, да вие го прикажувате во една комична позиција, и ние имавме ситуација кога учителките им објаснуваат на учениците во македонските школи. Ајте, гледате кој е Зеленски, вика, тој е еден комичар, еден нема врска, вика, тој нема, да, комедијант, усвари, да, уште по-добро, може би добар цвет. Тоа се крупни тези и добива ова, гледам дека тоа се има некои трансформации. Обично во разговорите од кај што произлегува руската политика, руската пропаганда, често се дават на неуки новинари. Неуки новинари кои дури и за прв пат, да речеме, се кај нас, кои носат читни вести. Одеднаш кај му дадете да води прашање од глобална политика. Добро е што сме сега во НАТО, наслов на овој емисија се емитува во недела во 16:30 часот. Тоа е идеално време, дали семен ручек и вие седнувате да седи. Ви доаѓа еден наш колега, чиј син е директор на Лукоил Македонија, кој е еден од најотворените пропагатори. Му дават разговор со човек што прв пат во животот води дебата со некого, дали ме сакате. Значи, води дебата и наместо насловот «Добро е што сме сега во НАТО», излезе нешто на грај, што се има друго. Излезе заклучекот «Така и ни треба кога сме во НАТО». Ме сакате. Да. Значи, тоа се толку добро уиграни работи, да не бидеме наивни. Значи, Русија има толку една школа градена со децении со во стариот систем, таа многу не се менува. Само се менуваат наративите, се оди на тоа што сега треба да се покаже. И мислам дека се тие работи јасни со тоа што мислам дека ние како држава многу малку сторишме на тоа да го прекинеме и дотрувот на финансиски средства во оваа земја, дури и тогаш кога словенечките колеги ни кажа нас, еве колку пари доаѓа од Орбан,
преку Лјубљана доаѓаат во тие и тие ваши банки и на тие и тие ваши смети и ги добиваат. Таксативно не ги наработиат тие медиуми. Па сега што сакаме ние за... Па зар не имавме финансова контрола? Да, вистина е дека финансова контрола изгледа малце чепна во една наша телевизија што има национална фреквенција и се виде по тоа што таму новинарите се првпат 3 месеци не зедаја плата. Тоа се тргна, без објаснување, имаме публикување и се си тече поинако. Туку медиуми не може да издржат, верувајте. Ние имаме 132 медиуми со дозвола за работање аудиовизуелни, значи радиостаници и телевизиски, некада и едно и друго. Иако да ви кажам искрено, тоа не треба да се дозволи, тоа у принцип не се дозволени. Имаме, што знам, и радиостаница и телевизиска станица, дури и провайдер телевизиски одека ни шири овој. Значи, практично не може да го контролирате што он све ке пушти, нали? Истите тие си не интерни. Истите тие си да. А да не збориме за... Тие си и оние кои што, голем дел сега, од тие медиуми, ќе бидат и главните кои што суптилно ке работат против демократските вредности, против... А можат и да влијаат на тоа како ќе се одвива изборниот процес. Морам да те поправам, не е ни суптилно. Веќе не е ни суптилно. Не е суптилно. Ги спомна и неказнивоста, и спомна дека нема регуларно тело кое ќе реагира. Ги спомна и парите што дошла од Орбан и во кој телевизија дошла. И само како еден пример, и да кажам, очекувам дека кампањата изборна ќе биде многу валкана. Значи, многу валкана, само еден пример ќе посечам. Еден главен одговорен уредник на една од тие телевизии што ги посочи што беа посочени во извештајот од Лјубљана, излезе на јавно место, во медиум, интернет, и се закани дека наследните избори ќе летале глави, ќе се тркавале мртви тела по улиците и директно посочи кон кого? Кон членови и семејствата на членови на гледачката партија. Реакција до сега нула. Како да го сватиме тоа? Само како едно охрабрување, одете напред. Тоа што треба да се направи, како ние да излеземе со сет на препораки, да речеме и за граѓанското општество, меѓутоа и за институциите и за медиумите во овој контекст. Во институциите сме реагирале многу пати, повратно како што гледаме нема ништо. Еве и се шират, значи такви дезинформации, дисквалификации, се знае дека многу од тие се гледа и трагот од каде се, дека се од истокот на континентов, реакции нема, граѓанското општество и таму, како што гледам, иако многу, барем што се однесува до невладините организации, иако многу ни взимаат средства од западни организации, на терен делуваат сосема поинако. Значи, го подржувате, значи наративот главен е не на сака Европа, бугарски диктат, што бараме ние ваку Европа, нели сега ќе чекам ако треба 100 години. Конкретно е ви со последниот извештај на Европската комисија директно се лоцираше зошто. Значи директно со точни зборови. Додека не направите уставни измени, а знаеме кој е кочинче на тие уставни измени, нема напредок, штом ќе ги направите, автоматски ќе почнете со отварање кластери. Во медиумите тоа е сосема различно прикажано, намерно, упорно се раскажува наративот на опозицијата, од кој еден дел, тој помалиот, и не ни крие дека е руска инсталација. Доби признание од рускиот амбасадор во држава. Другиот поголемиот дел уште глуми дека не е случајно или намерно, меѓутоа секако за свои лукративни причини е подготвени и од тој дел да партиципира и во тој дел и партиципира, не да партиципира,
без разлика на иднината на државата. Ке се навратам истото прашање за вас, ама да се фокусираме пак, може би, препораките... Не, ситуацијата вопшто не е добра, затоа што ние не... Мислам, јас тврдам дека после 2017 година имав очекување дека тука ќе се сменат. Не се смени. Прво што не се смени, ани една наво, имате 12 години века седат тие луѓе, нелегално е тоа. Во македонска телевизија исто така, македонска телевизија сериозен. Овој... дезинформатор во јавноста. Ја имаме таа една ситуација, мислам дека во светски размери е чудна. Кај нас, добро е што странските амбасадори, западните, не ставаат нали, и црни листи и не опоменуваат. Меѓутоа, видите, јас често го зборувам јавно. Сите проруски, многу од проруските медиуми и многу пособено оние невладени организации и така натаму, турска агенда со американски пари. Еве, пред два дена, НЕТ, што е Америчка организација, склучи договор за ексклузивна соработка со ВМРО-ДПМН. Со ВМРО-ДПМН знаеме, и Американската амбасада знае кој е ВМРО-ДПМН во однос на глобалната политика и целите на оваа наша држава. И вие што барате таму сега? Мислам, не знам како да ви кажам. Внатре да ги рефлатират. Не може да... Мислам дека тоа е многу наивно кога тоа го прат, бидејќи тоа не се покажа успешно и до сега. И... тоа е оно што мене ме загрижува. Мислам дека нема овај се уште некаква, да речеме, многу број, мало бројни се кај на себе, не думите како цивил кои имаат јасна прозападна политика. Мало бројни се, скоро да не можеш да речеш ние, исто така мене ме загрижува. Јас ќе речам исто така дека тие не може да забележите, не знам. Ќе речете, не знам, се Deutsche Welle и или, не знам, Радио Слободна Европа и така натаму. Па јас ги читам бугарското издание на Deutsche Welle. Прекрасно. И тие се најсилниот антируски медиум во редакција во Бугарија. Кај нас тоа не би рекол дека тоа е случај. Не можам да речам секако и за... Па дури се проткаднува, дури еве јас некои одредени предлози во Гласна Америка и така натаму, не знам да ви кажа про. Има ли некој во тие кучи што може тоа да го малку да го требе тој ориз од време на време? Тоа се сериозни пари. Зашто не ги поддржувате овие други медиуми? Тоа е затоа што сите ние што ја водиме таа политика, го правиме тоа со огромен ризик по семејството, по нашите деца, кои тешко може да добијат работа. Изложени сме на закани. И што да ви кажам? Денеска, повторпат за 5 дена, ми моравме да ја минуваме гумите на автомобилот, повторпат не се исечени мене. Сам што да ви речам. Тоа се случува стално. И знам кој го правоти тоа. Тоа е све околината, тоа се све... Тоа е еден... Има еден генералисимус, има многу војска овде, дека нисите сме некакви потенцијални жртви. И нисите не ке се револтирате. Зашто изостанува се тоа? Ние имавме еден човек што еден од тие што беше уапсен, однесе во затвор, прилично се потресе таа, да речеме, негова маса на преврзеници, дури меѓу медиумите се виде кои се со него, тоа е оне господин што досие го работи, најдоа кеш пари, немаше обяснување за нив. И никој не знае дека тој е пуштен. Без пикал какво обрадложение е пуштен после држање во затвор. А сношто го слушав, сите може би го слушавте, првиот свештеник на Бегорски зборуваше, го спомна тој Маријан како еден од најголемите уценувачи на неговата црква, застрашувачи и така натаму. Што да ви го објасниме? А од другата страна стоја, да речеме, некои владици, како тоа тој Петар, кој доби неодамна право да откупи и емитува програма телевизиска. Навистина таа е ограничена, сателитска или не знам како се емитува таа. Интернет, веројатно е. Не, телевизија. Може да има и концесија. Концесија се му даде Абму. Зашо да му дадете на тој свештеник? Па треба да му дадете на некој оджа утре, па некој рабин. Мислам, отварате врата за некој работи за кој очигледно се знае како јас. Ја гледам таа ина станица во мојата населба, таа поранешна намазо. Мислам, таа програма е абсолютно пророчка и абсолютно антивладина наша. Значи, во принцип, вака пред новогодишно, перспективите ни се скоро па безнадежни.
барам така звучавте и двајцата, и аз ви благодарам многу за вашето учество. Знам дека не ми го забрашиле. Дека ќе сгрешиме во... Знам дека широка тема и дека ние ни дел не начнавме од тоа и ние ни започнавме како што треба, а веќе мора да ја завршиме. Ви благодарам и на двајцата, затоа што Слободи Гумот продолжува и понатаму и во наредните и со почетокот на новата година. Повторно ќе се гледаме и ќе мислам дека ќе имаме и нови информации кои што и нови теми за и гости за разоблачување на дезинформациите, пропагандата и хибридните закани. Ви благодарам.